До крајот на идната седмица, владеачките социјал-демократи ќе пресечат кој ќе ја води техничката влада, која според меѓупартискиот договор треба да биде избрана на 3. јануари. Одлуката ќе биде донесена на партиските тела, извршниот и централниот одбор. Така било решено на синоќешната координација на врвот на СДСМ. По тактички причини ние одложивме одлуката за крајот на следната недела. Ке не разберете заради тоа што овде се работи за микс, односно договор помеѓу власти и опозицијата, за да се состои техничката влада. Ние не би сакале да истрачуваме со било какви мерки. Мислиме дека имаме доволно време да подразмислиме, заради тоа што се работи за избор на премиер, за овие 100 дена кои што предстојат, буквално 3. јануари, се до изборите, а веројатно и до формирање на идната влада. Се работи за дополнителни двајца, заменици министри, со право на вето, а тоа е во Министерството за внатрешни работи, Министерството за труд и социјална политика и веројатно за пополнување на испразнетото место под председател на владата за економски прашања. Економијата е многу важна, сакаме целиот тој кабинет да биде придвижен со соодветна личност. Како потенцијални технички премиери во игра се министрите за внатрешни работи и труд и социјала Оливер Спасовски и Мила Царовска. За фаворит за сега важи Спасовски. Царовска не сака за оваа тема да зборува пред медиумите. Не станува збор за тоа дали е некој спремен или не. Овие дискусии се водат на местото каде што треба да се водат и премиерот кога ќе има одлука, тоа ќе биде соопштено, јавноста ќе биде запознаена. Наспроти тврдењата на ВМРО-ДПМН, Зоран Заев кој ги бруи последните денови како премиер пред да биде наследен од технички шеф на владата, е уверен во победа на 12 април. Јас сум убеден, како што реков, дека помеѓу 60 и 120 илјади гласови зависи од коалицирањето, зависи од поставувањето, од изборната програма, од имплементацијата конечна на сите економски мерки, ќе биде резултатот во полза на Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата предводена од СДСМ. Се уште е нејасно по кој изборен модел ќе се спроведат изборите. Заев вели дека СДСМ не се откажува од ветувањето за една изборна единица, иако оваа иницијатива е блокирана во собранието со илјадниците амандмани што ги поднесе опозицијата, но и владеачката ДУИ. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.